Бронзениот од Европското првенство во кикбокс кое се одржа во Билбао, Шпанија, делчевчанецот Мики Ивановски, утре во Варшава, Полска, го има својот професионален меч во К1 дисциплината против Пољакот Камил Рута. Натпревар како дел од двомечот Полска-Македонија на DSF Kickboxing Challenge-от. Ивановски во полските медиуми е претставен како една од европските звезди на овој спорт, додека ниту Ивановски не остана со комплименти до својот противник, кој што во дисциплината К1 е државен првак во Полска. Тој е еден од најдобрите репрезентативци на Полската федерација. Има доста победи. Досега има освојувано, како што знам, највише први места таму во негова дисциплина. Ивановски верува во својата подготвеност, тренираше во изминатите месец и пол за да може добро да му се спротивстави на полскиот кикбоксер. Со тренер работевме негде пред месец и пол, тоа не е кој знае колку време за спремање, но јас цело време интензивно тренирам, така што овој месец и пол со мојот тренер работевме секој ден. Тренирав на сабајле, вечер. Мислам дека сум доволно спремен и очекувам да го победам. Инаку утре во Полска свој настап ќе има и делчевчанката Кристина Стојчевска, родена 1993, која што за противник ќе ја има Дорота Годзина. Тие ќе се натпреваруваат во К1 дисциплината, а ова ќе биде петта професионална борба за Стојчевска. Што се однесува до Мики Ивановски, ова ќе биде одличен натпревар тој да се подготви за светското првенство, на кое што логички репрезентативецот треба да ги покаже своите квалитети и европскиот медал да го претвори во светско злато.